Дел од инцидентите може да се видат на социјалните мрежи, но и ти во еден момент се наоѓаше блиску до контакт точката помеѓу двете групи, студентите од ФДУ и она група која протестира за да прекинат блокадите. Имаш ли информации што точно беше причината студентите пред време да се повлечат од протестите? Официјални информации од надлежните институции за сега нема. Тоа мора да го нагласам. Од тоа тука што може да се дознае на терен е слично на тоа што се лиферува во јавноста. Значи, станува збор за инцидент кој се случи на 100 метри од мене, од десната страна. Таму биле поставени десетина редари од студентите, од движењето на студентите кои блокираат. Морам да нагласам дека во тој момент веќе пред Народното собрание, овде кај што сме во моментов, немаше луѓе и сите се упатија кон Славија и плоштадот на Славија и бината, каде што продолжи програмата на протестот, а се со цел да се избегнат тензии и да се избегнат инциденти. Меѓутоа, како што кажав, во еден момент во правец, сега тука информациите се и дека и од паркот на поддржувачите на Вучиќ, но и од некои луѓе што се инфилтрирале, редарите биле нападнати, студентите биле нападнати. Тоа предизвикало паника кај нив. Почнале да трчаат, да трчаат надоле, а тоа предизвика паника кај многумина кои што беа во нивна близина. Проблемот беше што во тој момент, тоа беше во 7:11 часот, во 19:11 часот, бидејќи во тој момент течеше она секогаш што се прави на протестите 15 минути тишина за 15 жртви. Буквално беше тишина, никој не говореше ништо, никој не зборуваше, сите беа со телефоните во раце со вклучени батерии и само одеднаш се слушна, и на тоа бевме и ние сведоци, и мислам дека го имаме и на снимките, се слушна еден топовски удар, дали е шок бомба или топовски удар, не можам да потврдам, и настана мини стампедо, се дигна паника меѓу луѓето, но за среќа набрзо се смири, луѓето се смирија, немаше некоја поголема тензија, но имаше уште еден инцидент каде што беше нападнат редар од студентската служба. Кои се напаѓачите, тоа надлежните треба да го потврдат. Имаат веќе идентификувани и уапсени двајца, велат дека се екстремисти, но екстремисти не е доволно добар опис. Тоа ја прелеа чашата кај студентите, така што тие околу 7:20 на социјалните мрежи објавија дека се повлекуваат од протестот, се повлекуваат од редарската служба. Тоа можевме и ние да го видиме. Ние тогаш бевме токму кај Славија. Само ги соблекоја леците, рекоа ова веќе не е студентски, ова веќе не е наш протест, не е студентски протест, ние се повлекуваме, ви советуваме на сите да си одите дома. Набргу потоа се повлекоа и ветераните кои беа вториот штит, втората редарска служба, втората бариера, и тие се повлекоа бидејќи донесоа таква одлука да се повлечат. Голем број од луѓето кои што беа на протестот, а беа многу. Навистина не може со бројки, не сакам никогаш да шпекулирам, но премногу. Каде и да се свртевте имаше луѓе. Многу голем дел си отиде, си замина на кај дома, ги послуша советите на студентите, но дел остана и се движеа буквално на релација од Славија кон Народното собрание, овде кон паркот на пионерите, каде што се поддржувачите на Вучиќ, назад кон Славија. Тоа беше во тој клучниот период помеѓу 7:20 и 8, така што иако протестот беше планиран да трае до 9 часот, заврши околу 7:20, 7:30, токму поради овие два инциденти и два напади. Павле? Огнен, ги гледаме снимките во моментот кој ни ги праќате со Зоран, може да се види дека на улиците има илјадници луѓе кои сега се оставени без водство и програма. Во која насока се очекува да продолжи протестот, дали успеа да поразговараш со присутните? Да, Павле, се разговарав со луѓето кои што се тука, сите се малку избунети и исплашени, бидејќи нема редарска служба. Како што кажа и ти, има илјадници луѓе. Не знам колку може да долови камерата, но лево и десно од мене има две поголеми групи. Она што во моментов се случува е што, еве, еден топовски удар. Се слушаат на секои 2 до 3 минути, се активираат
каде точно не можам да претпоставам дали е во кампот на поддржувачите на Вуčić или во негова близина кој ги фрлил, тоа не можам да потврдам. Но она што се смени во последните 15 на минути е што се разбудија од кампот на поддржувачите на Вуčić, се разбудија под наводници. Па така можеше и таму да се видат дека се палат пиротехнички средства, факели, бакли, димни, имаше и неколку топовски удари кои беа фрлени од оваа страна кон оваа страна од оградата и паднаа кај тракторите кои што се паркирани веќе таму 24 часа. Од друга страна, пак како што кажав, има неколку илјади луѓе кои што беа дел од големиот протест на студентите кои блокираат. Кој е ризикот? Зборував со луѓе, велат сега нема редарска служба и се што може да се случи. А тоа го зборуваа и во текот на денот дека ако се случи некој проблем или ако се случи некој инцидент, тоа ќе биде исклучиво навечер. Тоа тие го потенцира. Можам да кажам дека состојбата, дека ситуацијата овде, иако нема многу луѓе, е тензична и сепак ако нема на тие екстремни елементи, мислам дека нема да се случи ништо, но останува да видиме. Она што е битно е дека денешниот, исто така што е битно е дека денешниот протест се до 19 часот и 20 минути кога студентите одлучија да се повлечат, мина во најдобар ред. Немаше, барем ние не можевме да регистрираме инциденти, иако пред малку Министерството за внатрешни работи на Србија издаде соопштение во кое побара да престанат нападите врз полициските службеници, бидејќи ќе бидат приморани да интервенираат. Тоа е последната вест што ја добив. Во текот на протестот, значи протестот беше најавено дека ќе почне во 4 часот овде пред Народното собрание. Маси народ имаше, веќе околу 10-11 часот дојдоа на 4 собирни точки, 4 пункта кои што беа мапирани од студентите. Околу 15 часот веќе тука имаше река народ, а и на сите во околината, во реонот, не можам да кажам, во сите околни улици, значи имаше огромен број на луѓе. Протестот продолжи пред Славија, каде што студентите уште еднаш ги повторија своите барања и ги испратија своите пораки. Да, тоа говореа 4 студенти, 3 девојки и едно момче. Силни, емотивни говори, како и од нив, така беа и во публиката. Побара институциите да функционираат, побара насилството да престане, побара одговорност. Меѓутоа, да не прераскажувам, јас предлагам да ги погледнеме нивните обраќања. Sve što se događalo dovelo nas je do sadašnjeg trenutka. Pogledajte gde smo. Pogledajte koliko nas je. Vaš glas vredi. Vaš glas čujemo. Nek vaš glas traje. Hajde da zajedno probudimo Srbiju. Istrajmo u borbi za studente, poljoprivrednike, prosvetne radnike, advokate, farmaceute, lekare, glumce, umetnike, novinare, inženjere, za sve živote koje smo izgubili i za one koje bismo izgubili da smo nastavili da ćutimo. Noć je najmračnija pred svitanje. Do ispunjenja zahteva!